Четири лица се починати и 60 се хоспитализирани во Штипската клиничка болница како последица на компликации од корона инфекцијата. Починати се двајца од Радовиш на 72 и 82 години и по едно лице од Кавадарци и Штип на возраст од 71 и 50 години. 23 лица од хоспитализираните се во тешка состојба, а на одделението има само пет слободни кревети. Информираат од болницата. Дополнително, во моментов на одделението недостасуваат мерачи за сатурација, односно заситеноста на крвта со кислород, кои се неопходни за следење на состојбата на пациентите. Најавите се дека веќе утре болницата ќе добие донација од 50 мерачи, со што овој проблем ќе се амортизира. Денес пак пристигна донација од 19.000 заштитни маски. Во меѓувреме се зголемува бројот на позитивни наставници и воспитувачи во Штип. Во основното училиште Тошо Арсов се инфицирани петмина вработени, а други седум се во изолација. Нови позитивни има и во детската градинка Астибо, каде во тек се епидемиолошки анкети. Пополнувањето на болничките капацитети ја забрза и постапката за изградба на модуларните болници. Исар и Стипион до утре треба да утврдат динамика со која може да го бетонираат просторот каде ќе се гради болницата и да приклучат водоводна и канализациона мрежа. Овде ќе се обезбедат услови за сместување на 42 пациенти.